Се повиковте на официјални информации на Светска здравствена организација и УНИЦЕФ, се намалува смртноста кај бебињата или кај децата? Кај новороденчињата смртноста се намалува во овие 10 години, значи заклучно со 25-та година, извештајот е излезен сега во 26-та година, се намалува за 70, се подобрува стапката за 75%, што е доста значајно за здравствен систем, за било кој здравствен систем, затоа што една од основните мерки за мерење на напредокот на секој здравствен систем во Европа е токму оваа стапка на смртност. А на што се должи според вас намалувањето? Па, покрај сите работи кои што стварно сме фокусирани во подобрување на здравствената нега на доенчињата и на новороденчињата и на малите деца, и покрај тоа и секако и на овакви проекти кои што секако ни придонесуваат да нашите здравствени работници бидат постојано во тек со најновите методи и технологии, затоа што обуките кои што многу значат и се многу скапи, ние како држава не можеме целосно да ги покриеме, ни помагаат овакви организации кои што целосно го покриваат тоа и ги обучуваат нашите здравствени работници за воведување на најновите методи за здравствена заштита и нега. Благодарам.